Мобилното студио на телевизија Нова во моментов се движи кон транзитниот центар Табанов се во близина на српската граница, каде што во моментов престојуваат околу 50 на мигранти. Знаеме дека кризата веќе неколку месеци е стишана, меѓутоа научените лекции од истата остануваат, а една од лекциите кои што како медиум ги научивме е дека секогаш треба објективно, реално да ја прикажеме вистинската слика за оваа мигрантска криза. И во оваа криза се види и големата улога која што ја имаат медиумите, особено во моментите кога населението виде дека голем број на мигранти сосема различни од македонците доаѓаат, минуваат, транзитираат низ нашата држава. И во моментите кога се крена огромна паника, токму медиумите, нашиот медиум беше оној медиум кој што ја смири паниката, кој што покажа дека овие граѓани не представуваат никаква закана по безбедноста на нашата држава. Овие граѓани само транзитираат, барајќи подобра иднина, а голем дел од нив се упатуваа кон западноевропските држави, а особено кон Германија. И овде телевизија Нова преку директни линковски вклучувања, најмногу од транзитниот центар Табановце, апелираше до граѓаните на смиреност, апелираше за потребите на овие бегалци, но пред се укажа дека овие граѓани не се закана за безбедноста, туку треба ние да им помогнеме, тие полесно да транзитираат кон нивната посакувана дестинација. Во моментов се движиме кон прифатниот центар, па ете, ќе ви ја пренесеме и сликата од таму за тоа каква е моменталната состојба од прифатниот центар, каде што и нашата телевизија во екот на мигрантската криза имаше најголем број на линковски вклучување.